Сите ние секој ден трошиме пари на работи што утре ќе ги заборавиме, ама некои луѓе секој утро се будат со грижа дали ќе имаат што да стават на маса. Денес не ми е целта само да снимам видео, туку да потсетам дека малку добрина за некого може да значи сѐ. Можеби овие 100 евра нема да им го сменат животот, но барем за момент ќе им донесат мир, насмевка и чувство дека не се сами. Добар ден на сите, добре дојдовте во ново видео. Денес, како што гледате, се наоѓаме пред Тамаро и денес со Игенца мој пазаруваме на фамилија која што му е најпотребно. Тука сум заедно со другар ми, значи заедно со него имавме кај Лазаров освоено ваучери од 50 евра, имав јас, имаше он добиено, значи вкупно 100 евра. И овие пари што ги добивме, сакаме да ги вложиме на семејство, да му купиме нешто за дома, за јадење, пиење и таква работа. Таа да земаме на количка и да идеме да пазаруваме. Нормално ќе снимаме све кај што му носиме по дома и така натаму. Ајде. Ќе земам оваа, ми се гледа доволно голема. Мислам дека ќе треба уште една да земеме, али нема везе, ќе земеме пак ако треба. Ние изгледа ја промашивме странава, значи ќе се вратиме ваму на крај. Значи дојме некаде таму кај што се продаваат паштети и таква работа, реално не треба одма овде да идеме. Значи кросани, благо, ово, она ќе земеме на крај, значи сеа прво е да земеме тоа што е најбитно, примери јајца, масло, ориз и така натаму. Значи овие после ќе земеме благо, таква работа, ќе ни остане за крај. Реално можеме да земеме сега некое масло. Име три стај. Добро, ајде, земи од тоа. Следно што имаме? Шекерот, кога да му земеме нешто поголемо. Е, пример, можеме две од овие да му земеме. Туна, значи 125 денари, 124, се извинувам, значи сите три. Е, му земеме туна, еви паштети, значи можеме колку? Шест паштети да му ставиме. Значи, можеме и ориз да му земеме. Ставаме две ориз, земаме грав. Еве и супи, значи можеме и супи да му земеме. Чекај, стој. Ќе му земеме од овие. Е, вака. Пире му земеме? Стај тоа, стај. Е, значи, три супи ставаме. Две пире. Две пире. Е, земаме и вегета. Молам? Сол, еј, да, да, да. Сол. Че некое поголемо имат? Е. Земаме сол. Е, можеме да му земеме и макарони, ќе ставиме две. Ставаме и овие. Е, идеме на павлака да му земеме. Е, ќе му земеме една салама, стаја. Земе музички. Да. Му земеме и виршли, стај тука. Идеме две парчиња зденки. Идеме да земеме. Не, бе, не сум за продавница. Зевме, значи, ајдемер кашкавали. Идеме му земеме јајца. Стај овде. Идеме, земаме од овие, ставаме едно вакво. Ќе го промашиме за малце. И ајвар, значи без ајвар ништо немој да биде. Морат ајвар, значи во све. Дечки, не стадовме млеко, се да побараме кај е млекото, ваму ја не гледам млеко, значи немој млекото да е овде. Но стварно не знам кај е. Еве, ќе му земеме вака. Три, дај бе, држи ги. Е, уште едно. Значи, четири нека имет. Масло зедовме се тие, таа да се префрламе на чипсови, нешто благо, таква работа. Дечки, зедовме и млеко, четири шишиња. Таа да сега е време, еве, и кафе да исто така да му земеме. Од кој да му земеме? 100 грама, еве, 200 грама. Океј, тоа што беше потребно, значи, млеко, јајца, масло и таква работа, зедовме, таа да се можеме да се префрлиме на овие рафтови кај што има чипсови, благо и така натаму. Таа да, ајде, идемо. Стај еден ваков чипс, дојди ваму. Стај од овие, затоа што знам фамилијата има деца, па можеме нешто и вака да му купиме, шо друго. Да, можеме од овие, можеме од овие, ајде иде навака. Можеме од овие, можеме некој соленки да земеме. Овие ги имам пробано, многу се убави, таа да му ставам едно од такво. Можеме да му земеме едно Еурокрем. Идемо и две шишиња Фанта му ставаме. Денеска мислам дека тоа е тоа, количкава стварно ја наполнавме доста. И реално тоа е тоа, мислам, а? Да. Не, нема шо друго, ајде, оди сега на касата, ајде. На таа таму. Дечки, моментално сме на 4295, тука имаме уште некои ситници кои ќе дојде 4500, таа да имаме фора уште нешто му земеме, таа да ајде дојде. Јас овој дел го заборавив, значи ќе му земеме нешто тоалетна сија и такви работи. Земаме сија. А шо земаме? Јас стварно не се разбирам од овие работи. Требаше да земам некој што стварно ќе испазари квалитет, најреално јас само гледам. Да е за мене парфеми ќе земам, мислам, знам што да земам. Е, пример, можеме да му земеме ова. Е, ова ќе му земеме. А, што друго? Можеме пример. А, ово ништо не знам, еј. Е, можеме да му земеме исто така и прашак, значи, овие се потребни работи. А, што друго? Џокер да му земам, не бе џокер. Земаме и два шампони. Дечки, зедовме шампон, зедовме сија, прашак, тоалетни. Та да, тоа е тоа, идемо на каса. И пазарено е све, се вративме, како што видовте, зедовме на два пати дека немавме исполнето количко е предешка ќе излетав на патот. Та да, ајде, отвораја колата да истајме. Дечки, стигнавме ние кај куќата кај што треба. Ве молам, потивко снимаме, фала ви многу. Значи, дај го газдата, дојте да го видите. Здраво, господине. Стигнавме ние. Поштовање. Во колата има све за вас. Е, значи, ова све што е пазарено, све е за вас. Не, благодарение до Лазаров и Тамаро. Значи, поклон ви се. Они ја добив ваучер, не сакав да ги искористам за мене, ги искористив за вас. Добро, готово. Да. Дечки, идеме да ги однесеме натре, ти затвори го гепекот, иде ваму. Ајде. Напад ви петелов? Да ме нападнит. Ајде. Може со патики? Вака ќе се снимаме. Тука, Е, се ви е тука. Ово се љубоморни. Како? Љубоморни, виж. Кој е љубоморен? Да му не давате, ќе му давате. Комшите ви се љубоморни. Изјави се, изјави се, кажи. А, не, не треба да имаме омраза еден кон друг. Значи, да се Да си помагаме, исто така ќе ставиме улица кај се наоѓат куќава, кој сакат, ако не сакат некој нешто додатно плюс да му донесе. Може да ми донесете и пари, и плачки, и све. Сакаш бројче да оставиш? Е, значи, ќе ставиме во едитот бројче од човеков, ако има. Ильче, Ильче Жилски. Е, значи, 076 310 573. Дето ми е, видите, добро затвор. И он. Тој е затвор. Ти да појда пасето, и да пари има да пасето. Е, значи, како што гледаме, немој све во ред и вратиме се. Ми. Да. Ој, искречни се. Би, би. Да, значи, кој сака да му помогне, има бројче. Исто така, да напоменам, едно големо срце сакам во коментар да ставите за Лазаров и за Тамаро, продавницата, затоа што тие ни овозможија ваучер и јас го искористив за нив и стварно ми е мило што помогнав. Та да, кој сака, има бројче, мој, како што напомена, облека да донеси. Некој све што парични средства. Да, значи, да има бројче, ако сакат некој да помогне, ќе ставиме и улица од куќава. Улица, не, не, ти, и, мислеше Ильче Жилски. Дечки, тоа е тоа, значи, ете, му оставивме све што можевме, за 100 евра пазаревме. Фала ви многу. Се надевам дека барем малце ете ви помогнавме со ова. Имаш тука месо, млеко, Фала ви многу. јајца. Млеко, јајца, масло. Фала ви многу. Дечки, тоа е тоа. Фала ви што гледавте ова видео. Те лајк, субскрајб, да можеме што поише вакви видеа да снимаме, та да се гледаме ние во наредно видео. Чао!